Малолетнички бракови сѐ уште се склучуваат во Македонија. Резултатите од истражувањата покажуваат дека оваа појава најмногу е застапена кај ромската популација, односно 8% од Ромите стапуваат во брак уште пред да наполнат 18 години, што е за два пати повеќе од бројот на национално ниво. Процентот пред се кај ромската популација е два пати поголем во однос на националниот коефициент, кој што изнесува 4%, а со оглед на тоа дека во Република Македонија живеат 2,6%, односно не повеќе од 55.000 граѓани, можам да кажам дека пред се дека оваа студија укажа дека кај ромската популација е 8%, дека сѐ уште во ромската популација имаме малолетнички бракови. Искуствата покажуваат дека најчеста причина за склучување на малолетничките бракови е нискиот степен на образование на родителите, социоекономската состојба, но и почита кон традицијата. Потребна е промена на Законот за задолжително средно образование, како и промена во Кривичниот законик, со кој минималната законска возраст за едно лице да живее во брачна заедница би била 18 наместо 16 години. Самата студија укажа дека ќе треба да се направат одредени промени во законската регулатива, пред се да, бидејќи средното образование е задолжително, да може да се смени законот, пред се за средно образование, каде што ќе може да не се направи исклучок кај нас што се претвори како пракса, да децата стапуваат во малолетнички бракови, туку тоа право да може да се направи, односно како што е исклучок во самиот закон, тоа да се направи по 18-тата година. Анализите покажуваат дека образованието е клучот за надминување на традиционалните вредности, а според истражувањата, девојчињата од ромската етничка заедница најчесто во брак стапуваат со одвој навршени 16 години.